Јас, за жал, не мислам дека недемократска власт е подготвена да падне на избори. Бидејќи не сум видел до сега искуство во светот каде што овој тип на организирано криминални структури губат избори. Сум видел разни други модели како паѓаат тие власти, меѓутоа не на избори. Второ, ме прашувате за СЕО. Суштината на специјалното јавно обвинителство е напорот во Македонија да се направи барем еден камен, една цврсто место на кое ќе може институционално да се нагази, за да таму тргне приказната за реституцијата на демократијата. Бидејќи македонскиот институционален и демократски систем е распаднат, парламентот, комплетно судските органи, извршните независните тела кои би требало да работат независно, а не работат и така натаму, како некакво изгледно решение во овие пржински преговори се дојде до тоа да се направи макар една институција од која што би почнала ревитализацијата на демократијата. Како да таа институција токму се занимава со тие кои што демократијата ја донеле до ова ниво. И сега пак се враќам на приказната на одлуката на Уставниот суд. Одговорот на тоа е, ова се што го говорат колегите, се темели на тоа да имаме некакви кредибилни избори. Ако вие не можете да го истражите и докажете криминалот околу изведувањето на изборите, и ако председателот кој бил предмет е избран на такви избори, добива право да ги аболира оние кои што го правеле тој криминал, ние пак се враќаме не на почетна, туку на минус позиција. И се повторно, значи, со една одлука на Уставниот суд е срушена интенцијата да се направи една институција од која би почнала реституцијата. Така што излезот ќе биде хаотичен, ќе трае долго, Македонија ќе биде земја со години нанапред во која што ќе има прва рикверц во процесите постојано. За жал, најуспешниот проект на досегашната власт е сепак заминувањето на веројатно 20 на 25% од населението во странство, така што анекдотскиот одговор би бил кај излезот на аеродромата Александър Македонски, тоа вака најбрз и најефикасен излез. За овие други милиони и пол што се останати овдека, ова ќе биде еден мачен процес кој што ќе трае веројатно цела деценија, ако воопшто тргне во некој правец кој што ќе овозможи да направиме реституција на демократијата. Гледате, не се малку вакви земји или вакви, како да кажам, државни, полудржавни, парадржавни ентитети во светот. Ентитети кои што не може да се распаднат заради околности кои што се регионални, стратегиски, вакви, такви, така натаму, а во кои што во суштина не владее правото. И е мачно да се живее во таков провизориум на држави, бидејќи вие немате речиси никаква правна сигурност, бидејќи човековите права се прашање на толкување, а не на стандарди, бидејќи овој тип на суверена демократија путиновска за која говорев на почетокот, практично конституира една флотантна ситуација во смисла на тоа кои ќе бидат нормите според кои ќе се однесуваме. Општествениот договор секогаш на крај ќе го толкува канцеларијата на лидерот. Дали ќе успееме во овој напор, не знам. Јас лично мислам дека треба сериозно да се размислува за... Че стварно бесмислено е да се врзуваме за датуми за избори. Мислам, ја немам ништо против да биде и 5 јуни, може да биде и 5 септември, може да биде и 5 јуни 2018, под услов да добиеме легитимни избори, каде што тие нема да бидат потоа оспорувани. Иначе, ако е работата да дојдеме до избори во кои што после некој остане ќе каже ја не се согласувам, тоа е исто како што сега се наоѓаме и како што сега сме од каде што тргнуваме. Според тоа нема магични решенија, нема едноставни одговори. Власта се обидува, мора да респектирате тоа што го прави. Тие сепак се борат за собствената кожа. Тие се во една демидж контрол ситуација веќе година дена наназад. Се ќе пробаат од крстови и двоглави орли преку белеци до, како да ви кажам, се што може ќе вклучат во апаратурата на обстојување и одбрана од тоа што може да ги чека. и по таа смисла работењето на вакви организации како што е ЦИВИЛ. Видите, на крајот на криштата сепак постои едно големо освестување во Македонија. Денеска процентот на оние кои не знаат за што се работи е многу мал. Тоа е друго прашање која страна бираат да ја поддржат. Тоа прашање може да има слоевите одговори зошто е тоа така, како што да речеме сигурен сум дека се слоевите одговорите на оние, да речем, на оној тажен собир кој вчера се собра во одбрана на Уставниот суд. Сендвичи, автобуси, збунети изјави, аболиции на педофили и така натаму. Меѓутоа, во суштина, таа борба ќе трае во Македонија и ќе биде предмет на секој утро. Нема ниеден успех кој ќе го постигнеме, како да ви кажем, и ќе победиме во еден ден. Тоа ќе биде предмет на една долготрајна дебата, борба за секој сантиметар од демократскиот терен.